Двомесечниот Марин е најмалиот пациент на детската кардиохирургија во Систина, каде веќе со пари од фондот се покриваат интервенции на операции кај деца до 1 година. Освен него, за две недели тимот на единствениот лиценциран детски кардиохирург во земјава, доктор Владимир Чадиковски, поддржан од турски експерти со дведецениско искуство, успешно оперираа уште три бебиња. Минатата недела направивме две големи операции на отворено срце, а оваа недела имаме уште две операции на отворено срце. Во екипата има 10 лица кои даваат поддршка во Македонија: анестезиолог, хирург, сестра за интензивна нега, перфузионист. Една третина од пациентите кои доаѓаат од раѓање имаат проблеми со срцето. Кај овие пациенти, доколку во првите 3 месеци од раѓањето не се изврши операција, завршуваат со 90% смртност. Најтешките операции кои се прават кај новороденчињата се оние со васкуларни проблеми, дупки во срцето. Целта е, вели доктор Сариоглу, кој е и основоположник на детската хирургија во Турција и го предводи тимот што му помага на Чадиковски, Аџибадем Систина во Скопје да стане и регионален центар. Планираме во болницата Аџибадем Систина да ги извршуваме и тешките операции што тука ги извршуваме. Нашата цел е таа болница да биде регионален центар. За почеток, итните случаи и комплексните операции планираме да се извршуваат во Турција, а понатаму во Скопје. Само годинава, за операции на срце во странство, Фондот за здравствено осигурување има упатено шест дечиња.